Петте концепти за решавање на проблемите во однос на собирањето смет во општините Македонска Каменица и Делчево на вчерашната трета форумска сесија стана и предлог проекти. Ова едногласно го одлучија присутните на третата форумска средба која се одржа во ресторанот Саса, а на која најмногу дискусија предизвикаа последните три концепти, каде приоритетот им се дава на расчистувањето и уредувањето на дивите и градските депонии, како и селектирањето на отпадот преку набавка на едно заедничко или две одделни возила за собирање на отпад во двете општини. Иако може би слабо посетена, сепак третата сесија од форумските заедници остави впечаток за една од сесиите на кои граѓаните дискутирале најмногу за решавање на проблемите, што всушност е и основната цел на целиот процес. Во период од 2006 до 2009 година во Делчево, контейнерите во домакинствата се заменети со типизирани пластични канти, а возилата се специализирани за контейнери. Тоа е уште една работа која значи прави проблем, така да не е... Кога се собира сметот, не се става ниско на 50 сантима, него на 2 метри мора да се крева сметот и така. Мислам дека приоритет би било две помали возила, едно за Македонска Каменица, едно за Делчево. Суштината на заедничката работа се состоише, а заедничката цел да туристиме заеднички. Тука имаме видео опртување на проектот и затоа ние се залагаваме за едно поголемо возило, каде што после. Дирекцијата, одговорните, директорите ќе се договорат со јавните предпријатија. Не може така. Две возила помали, пое подобро. Многу подобро. А не, не е едно. Зборот рециклирање значи преработување и добивање нов производ. Сето тоа што го кажуваме е смалување на волумен, односно, како ќе правиш, ќе набавиме преса да рециклираме хартија. Хартија не се рециклира со 10 луѓе. Хартијата се собира и се смалува волуменот, а се рециклира во комуна и се прави сива лепенка. Значи, кај нас нема капацитети, нема индустрија што ќе може да рециклира. Инаку третата форумска сесија беше заокружена со формирање работни групи, кои што ќе ги подготвуваат предлог проектите и нивна презентација за наредната четврта форумска сесија.